Раздвиженост низ Турското маало во Струмица. Жителите од овој дел на градот полека ги прават последните подготовки за претстојниот празник Рамазан Бајрам. Велат дека трпезата повторно ќе биде богата, ама нема да можат да го празнуваат како и секоја година. Ќе си останат дома со најблиските, а откако ќе попуштат мерките, ќе можат да бакнат рака на повозрасните, роднини и пријатели. Како ќе го прославувате оваа година во време на, нели, оваа пандемија со коронавирусот? Не знам, тешко. Не можеме нигде да се прешетаме. Сите сме дома. И така, понатаму. Дали ќе ви доаѓаат гости оваа година? Како ќе Нема гости. Ни ние не можеме да дојдеме, па ни па они ќе не можат да дојдат. Прославувате? Дома со фамилија, сега не може да идеме никаде. Гости дали ви доаѓаат? Нема да дојдат, тоа си, знаеш како е. Има кризен штаб и така да не можеме да дојдат. Ако пуштат на нас на џамијата, треба да одиме да клањаме там, да знаме од е Бајрам. За време на претстојниот продолжен викенд, граѓаните од муслиманска вероисповед ќе го слават нивниот најголем празник Рамазан Бајрам, кој во исламот е свет месец на пост и молитви. Пандемијата со ковид-19 годинава не дозволи празнување на многу државни и верски празници. Верниците од муслиманска вероисповед се надеваат дека за нивниот најголем празник Рамазан Бајрам, барем за еден ден ќе ја отворат џамијата да се помолат и да го прослават нивниот празник како што го прославуваат секоја година.